Во просторите на Алијансата за позитивна Македонија денес Алијансата за позитивна Македонија и партијата на Обединетите пензионери и граѓани на Македонија потпишаа меморандум за долгорочна соработка и заедничко делување на престојните предвремени парламентарни избори. Председателот на Алијансата за позитивна Македонија Љупчо Зиков и председателот пензиониран генерал Илија Николовски го потпишаа меморандумот со цел, како што велат, за доброто и на старите и на младите. Председателот на партијата на Обединетите пензионери и граѓани на Македонија изјави дека ова е историски настан за пензионерите и чест е да се соработува со еден нов политички субјект како што е Алијансата за позитивна Македонија, со која имаат висока компатибилност во нивната програма и делат заедничка визија со која се подобрува статусот и на пензионерите и на младите во Македонија. Председателот на Алијансата за позитивна Македонија Љупчо Зиков потенцираше дека не смее да се дозволи додека пензионерите се возат во автобусите, младите да купуваат авионски билети во еден правец.